Градоначалникот на град Скопје, Орце Ѓорѓиевски, изјави дека во наредните денови ќе одржи средба со граѓаните во врска со нелегалниот пешачки премин кај Битпазар. Тој рече дека ќе го сослуша мислењето на граѓаните и доколку мнозинството побара пешачки премин, ќе биде подготвен проект за уреден премин. Во спротивно, ако граѓаните побараат затворање, преминот ќе биде затворен. Ѓорѓиевски додаде дека на терен ќе излезе заедно со градоначалникот на Чаир, Изет Меджити, за одблиску да ги слушнат загриженоста и барањата на жителите. Сакам да отидам на лице место таму и да поразговарам лично јас со граѓаните. Ако граѓаните сметаат, мнозинството, не зборам за поединци кои што имаат можеби приватен бизнис, па тоа би им влијало на бизнисот позитивно, негативно, зборам за граѓаните кои што тоа го користат, за обичниот народ. Ако тие сметаат дека таму треба да има пешачки премин, тогаш ќе изготвам сообраќаен проект и ќе овозможам пешачки премин регуларен. Но ако мнозинството е дека треба да се затвори, ќе го затвориме и не се откажувам од тоа. Ѓорѓиевски говореше и за проектот на улицата Цветан Димов, посочувајќи дека општина Чаир го подготвува проектот, додека град Скопје веќе обезбедил средства во буџетот. Тој изјави дека очекува до крајот на годината да започне постапката за тендерирање за избор на компанија што ќе го реализира проектот. Ѓорѓиевски нагласи дека веќе започнале комуникации со сопствениците на објектите кои би можеле да бидат опфатени со процесот на експропријација и додаде дека од нивна страна постои позитивна подготвеност. Веќе имам комуникација, има сериозно добро расположение кај стопанствениците таму, затоа што и самите се свесни дека со пробивањето на тој дел на трасата, прво безбедноста ќе ја зголемиме таму, конечно после многу долго време, повеќе од 3 децени ќе го решиме проблемот, но и вредноста на нивните објекти ќе биде повисока. Затоа што ќе добијат современо булеварско решение, регулирани велосипедски патеки, пешачки зони и се останат. Нивните деца ќе бидат безбедни на улицата. Инаку завршувањето на проектот за Цветан Димов се очекува да трае 4 години. Предвидено е проектот да се реализира на потегот од крстосницата со Никола Карев до крстосницата со Џон Кенеди.